сега следува химната на Република Македонија. Чешка ја совлада Германија 27-24. Ова е составот на нашата репрезентација. Борко Ристовски, Јангелов, Голмани, Манасков, Стојлов, Алушовски, Лазаров, Митков, Јоновски, Ангеловски, Темелков, Миркуловски, Марковски, Златко и Наумче Мојсовски, Филип Лазаров. Тоа е изборот на Звонко Шундовски. Ова е нашиот лидер, нашиот капитен Кирил Лазаров. 109 надпревари, 851 гол. Ангеловски во одбраната ќе треба да го одигра својот дел. Лазаров. Наумче Мојсовски, 1-0 за Македонија. Добар почеток, кога првиот напад се завршила со гол, сега Марковски минува на Ким Андерсон. Од позициот крило брани Ристовски. Успешна интервенција на нашиот голман, не треба да брзаме. Добро е познато дека ќе треба да ги користиме сите шанси со седмицата, односно Јернемир е седмица заедно со Ким Андерсон, ќе биде тој последниот бедем. Наумче Мојсовски 1-1, Алушовски бие 2-0. Добар почеток на нашата репрезентација, водство од 2-0, Стефче Алушовски. Одземена е топката на Шмегјаните, добро и тие погрешија. Требаше само да биде Бранко попрезен, имаше добра позиција. И сега прв гол на Кирил Лазаров. 3-1. И Чешка одлично го почна над преварот против фаворитот Германија. Еве и нашата репрезентација. Сиот напад, имат изворено брз напад, така да нашата зона може да добие доста пореметување во тој брз напад, затоа мора да правиме брзи прекиди, доста прекиди во одбраната. Ангеловски, затворен таму, Стојче Стојлов, погодува Лазаров. Негов втор гол. Два во серија сега за нашиот капитен, кој... Дали лошо сгазна? Мислам дека удрен беше. Удрен беше во дуел. Еве го моментот. Се жали на болка. Минати на листата на стрелци во Лигата на шампионите. Ангеловски. Играч на Констанца. Наумче Мојсовски. Бие Мојсовски, но прочита топката за Лушевски гол. Гор погодок за Стефче Лушевски. Мојсовски треба да биде малку потрпелив. Не треба многу да, кажи, треба да ја чека правата шанса. Имаше две шанси, не ги искористи. Треба малку да биде посмирен во нападот. Јохан Петерсен во против напад Петерсен и брани Ристовски. Мислам дека доволно малку е допре топката. Втора одбрана за Ристовски. Жолт картон за Наумче Мојсовски. Во некој моменти би можел да игра. Сега Ангеловски како втор пикер. Мојсовски, топка за Лушевски, бие, гол! Трет гол за Македонија за Лушевски, шести за нашата репрезентација. Многу е... Успеваме да го изнервираме, Јернемир еден клучен играч во противничката одбрана. Лазаров, топка за Стојлов, бие, погодува! Успешна акција, Стојаче Стојлов, негов прв гол. Само ќе подсетам, го паметам последниот гол со Кореја на надпреварот од светското првенство. 13-ката Стейнбекен. Топка за Лушовски, од крило, бие, погодува! 4-4 за Стефче Лушовски, нашиот најискусен играч во репрезентацијата. Тоа е единствен со две европски првенства во македонскиот состав. Уште еднаш над главата на противничкиот голман. Што треба сега брзо да се вратиме. Обицу играч помалку, вакво нешто не успеа против Полска на предходното светско првенство. Брани Ристовски, кима исклучување за еден наш ракометар. Три, имаме сега само еден играч помалку. Онда што го градевме, оние плюс 4 мокотрпно, 15 минути го испуштивме на брзина на гол! Со играч помалку
Како да и ми избега од вниманието, втор гол за Стојанче Стојлов. Добре што вратив еден гол со играч помалку. Уште една минута сме без Наумче Мојсовски. Добре, Лучевски сече. Нашиот најискусен играч, 39 годишниот Лазаров, гол! Одлично. Бара поддршка од гледачите Кирил Лазаров. Играчот Ким Андерсон. Ларков ги заменија местата Ким Андерсон. Тој е опасен, Ористовски сега го прочита неговиот удар. Немаше тука агол за Лундстром. Малку да не биде поразно врстен. Втор седмерец за Македонија, Кирил Лазаров. И сега погодува Лазаров. Негов четврти гол. Второ издравнување на надпреварот. Лазаров. Од 9 метри не се реши за шута, Лушовски се реши за лопе и денеска има уште еден мајстрален надпревар, Стефча Лушовски, 5 од 5. Миркуловски се реши да бие гол за Миркуловски, тоа е она што ни требаше малку разновесност. Сега само да не дозволиме да шутира противникот, 14-13 би се рекло во однос на исклучувањата и целиот развој на настаните, еден задоволителен резултат, иако 20 минути Македонија имаше во ствол. Не ја прифативме ова топка под браната на Ристовски. Ристовски остана во напад, ќе треба тој да се замени сега може би Лазаров. Миркуловски има простор, бие Миркуловски, гол! Гол за Македонија! Одлично! Фактички добро одиграно, гол со играч повеќе. Сакам да го кажам, го изнови Андерсон ово исклучување на Миркуловски. Ким Андерсон. Ларком, брани Ристовски! Во вистински момент од брана на Борко Ристовски, број 9. И Сведјаници ќе погрешат, не може тоа ни да ми да безгрешни. И не може ти тие овој притисок да го издржат. Браво, Борко! Бранко да оди малце по-агресивно, да не оди странично, дека да оди директно на играч, па ако може да изнуди он исклучување. Лазаров. Гол на Наумче Мојсовски, негов. Одлично. Втор гол, но она што е поважно, даваме гол со играч помалку и ја продолжуваме серијата од 4:0. Македонија има плюс 3. 39-та минута е во тек. Андерсон. Одлично брани Ристовски. Сигурно дека 10-та интервенција го принудивме Андерсон од неизградена позиција да шутира. Наумче Мојсовски. Гол за Наумче Мојсовски, серија од 5:0. Трет гол за Мојсовски, втор. Палика на голот, Наумче Мојсовски на линијата од 7. Уште еднаш сигурен Мојсовски сега, тој ја презима одговорноста при пеналите. На подот. Кирил Лазаров се реши на додавање. Стојлов гол! Одлично. Го дочекува својот момент за ова првенство. Стојанче Стојлов, негов трет гол. Лазаров. Јернемир внимава на него. Миркуловски. Лазаров крената раката на судиите, мора да се шутира. Лушовски! И гол! Гол за Македонија. Право за Стефче Лушовски. Погодува Лазаров, негов шести гол, второт 7 метри. Прекиди, да не им дозволиме да прават акции. Брани Ристовски, негова 12-та одбрана, Миркуловски, ја запре контрата, Лазаров има ли простор да шутне?
но брани и Фионстрант. Не одеше ова полуконтра како што треба. Браво за Темелков! Празен е гол, Темелков казнува. Ова треба да се казнува. 24 гол за Македонија. Темелков го казни невниманието на противниците. Ова е момент за импулси за гледачите. 5 минути до крајот. Еве ја завршицата на акцијата. Егберг, Андерсон, но тука Темелков е. Добре што го стави Јоновски. Посвешен. Може да оди еден на еден со пивот. Велико се чувствува кај Темелков недостатокот оваа сезона од квалитети на превари. Игра во Башараш во Лигата на Луксембург. Брани Ристовски! 13-та интервенција за Борко Ристовски. Лазаров контра за Македонија. 4 минути до крајот. Миркуловски. Наумче Мојсовски. Гол! 25-25. Серија окна 3-0 за нашата репрезентација. Петти гол за Наумче Мојсовски. Треба да го искористи на овој пат во играта на Шведска. Нашата одбрана. Добре да се повтори бранот, па ние сега да направиме пет разлика. Марковски добро затвори. Браво, браво за Јоновски! Ацо Јоновски, јунацки ја собра оваа топка, оди Борко да го понесе овој напад на нашата репрезентација. Сега мирно. Олсон. Капитенот ја презема одговорноста во разговор со еден од француските суди. Гол за Лазаров! Македонија прави 4-0. Додер, Егберг, Дуруе, ново пречката, напад последен за Македонија, барат од нашата клупа да биде запрено времето, но имаме доволни 15 секунди за реализација. Миркуловски, Лазаров, дали ќе се оди на крило, како што Лучевски постигна гол во Сараево, Стоилов, Лазаров, Наумче Мојсовски, 1-1, Миркуловски, дали има 7 метри, не, времето истече уште една секунда. Драма во Ниш. Голем, тежок надпревар одигра нашите ракометари. Наумче Мојсовски над блокот. 26-26. Голем бот за нашата репрезентација.